Прво подготвително рочиште во кој се опфатени деветте полицајци во случајот со дискотеката Пулс во Кочани, кој обвинителството ги товари за злоупотреба на службена положба и овластување, бидејќи со нивното непостапување и овозможиле на дискотеката да добие лиценца за работа. На конкретниве полициски службеници опфатени со ова обвинение им се става на товар дека во таа насока не ги извршиле своите службени обврски, должности, односно не направиле целосна проверка и врз основа на ненаправената целосна проверка дадена е согласност која што понатаму позитивно е оценета и е добиена лиценца и на тој начин е овозможено овој клуб Пулс да работи и да остварува заработка. На подготвителното рочиште беше присутна и одбраната на обвинетите. Одбраната појасни дека делото за кое се обвинети полицајците е неприфатливо и дека допрва следува докажување преку соодветни докази. Според одбраната, клучниот доказ кој ќе го изведат е токму прекинувањето на истрагата за овие полициски службеници за тешки дела против општата сигурност. Пред судот ќе докажуваат дека не се виновни ниту за ова кривично дело. Од страна на одбраната беше денеска побарано во неколку наврати еден клучен доказ кој што според нас го темелиме, а тоа е доказ кој што е во доказниот материјал во делот на наредбата со која што е запрена водењето на истражната постапка за нив како полициски службеници за најтешкото кривично дело, и тоа многу коректно и судот и обвинителството ќе го достават тој доказ, ќе се разгледа тој доказ и ќе видите дека таму во тој доказен материјал апсолутно не може да се подведе под ова кривично дело кое што му се ставаат на товар и на мојот властодавец, а да и останатите кои што се обвинети. Покрај за ова дело, за полициски службеници поврзани со дискотеката Пулс се гонат уште во два одвоени предмети по различни основи.